На граѓаните на општина Центар, на претставниците на граѓанските организации, на претставниците на Советот, на претставниците на општината, а од името на Фондацијата Отворено општество Македонија да кажам дека оваа соработка во која што сме веќе заеднички партнери скоро повеќе од две години, ми е многу драго што дава резултати, не само во физичка смисла на обезбедување простор во кој што граѓаните од општина Центар ќе можат да физички присуствуваат на седниците на Советот на општина Центар, но исто така мислам дека целосната клима и атмосфера околу тоа што значи една отворена општина, на овој начин имаме прилика сите овде да покажеме како тоа треба да изгледа. Општина Центар, заедно со други две општини од Македонија, е дел на еден поголем концепт на Фондацијата Отворено општество Македонија, кој започна во 2014 година, а кој што имаше за цел да покаже дека, барем на локално ниво во Македонија, има можност, има капацитети да се владее на начин на кој што се очекува во една држава која што стреми да биде членка на Европската Унија, дека ние имаме капацитети во кои што институционални, на кои што можеме да покажеме дека нашите процеси на носење, на креирање на политиките и носење на одлуките може да се случуваат во соработка со граѓаните. А моделите и механизмите кои што ги развивавме и кои што се надевам ќе продолжиме да ги развиваме во текот на 2016 година, ние би биле најсреќни доколку Општина Центар ги институционализира и ги земе како такви во своето секојдневно функционирање. Значи, сето она што го работевме заедно со граѓаните во процесот на изработка на четирите локални политики, како начин и како пристап, граѓанските форуми кои што се случуваа, на кои што граѓаните заедно со претставниците на општината ги идентификуваа приоритетите кои што би требало да бидат финансирани од општинскиот буџет, во овој случај кофинансирани од фондацијата. И сите оние останати начини на соработка и на комуникација, отворените седници на советниците, па и самата сала со тие столчиња кои што треба да обезбедат навистина присуство на граѓанските организации и на граѓаните на секоја од седниците. Мислам дека нема да биде само случај што ќе се практикува додека трае нашата соработка, за која што јас исто така се надевам дека на свој начин ќе продолжи годинава сигурно и од 2017 понатаму. Но ќе биде една пракса за која што самата општина увидела дека има полза и корист да ги вклучи граѓаните онака како што доликува. Отворените општества ширум светот имаат за цел, односно сакаат да градат општества во кои што властите се отворени на корекција. Општества во кои што граѓаните имаат право да го кажат своето мислење и тогаш кога властите не се согласуваат со тоа. И општества во кои што во граѓанските организации лежат капацитети и експертиза која што не секој пат ја има на другите места и која што треба да биде ставена на располагање и да биде земена предвид како таква. И имајќи го ова предвид, јас сум длабоко убедена дека Општина Центар, администрацијата и Советот, навистина преку овој наш проект, но и преку сите останати, сериозно се занимава со тоа каков тип на граѓански организации функционираат на ниво на општината и кои се оние капацитети и експертиза кои што навистина може да бидат искористени, за да тоа што како сервиси, како политики општината ги креира, ќе бидат во полза и во интерес на граѓаните. Ви се заблагодарувам за соработката и поздравувам една ваква сосема солидна сала во која што мислам дека ќе имате попријатни услови да работите.